По неполни три месеци од изборот на владата, Црна Гора повторно влезе во период на политичка неизвестност поради усвојувањето на основниот договор со СПЦ. Поранешни американски дипломати и вашингтонски експерти за Балканот оценуваат дека прашањето за договорот со црквата предизвикува поделби и дека тоа не треба да биде во фокусот на владата. Поранешниот амбасадор на САД во НАТО Курт Волкер вели дека изборот на тој пат го одвлекува вниманието и повторно разгорува контраверзии во земјата.